Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате. Сѐ уште екипите на терен го гаснат пожарот кај штипско село Селце. Гори нискостеблеста вегетација, а теренот е недостапен. Екипите на терен веднаш по пријавата уште вчера во 16 часот. Нанесувањето фактор на кожа за заштита од сонце го спречува ризикот за појава на кожни болести и рак. Докторите апелираат секојдневно користење на заштитни фактори, хидрирање и престојување во климатизирани простории. Високите температури и периодот пред жетвата влијаат и на производството на леб. Производителите велат дека се соочуваат со проблем со квалитетот на лебот, децидни дека ова е пракса со години наназад. Велат со новата реколта очекуваат подобро брашно и леб. Најубавиот шеќерец од струмичко просениково достапен за граѓаните на пазарот во Виница. На тезгата на Совче Иванова пчинката се нуди веќе неколку пазари по ред, иако како што вели таа е тешко за работа, макотрпно и многу жешко, сепак секојдневно се на нива и работат. Останете со нас, почнуваме веднаш по рекламите.